Докторите на клиниките ќе можат да работат до 70 годишна возраст и да ја задржат пензијата, со цел да се искористи нивната стручност и да се пополни недостигот на кадар, предвидуваат предложените измени на Законот за здравствена заштита. Во делот на вработување на здравствените работници и здравствените соработници, тие ќе се објавуваат на интернет страниците на Агенцијата за администрација, Агенцијата за вработување и на јавната здравствена установа и ќе се зголеми рокот на пријавување. Реалноста е дека досега не се вработуваа најдобрите кандидати, поради што се предлагаат измени во постапката за вработување. Комисијата повеќе нема да ја предлага директорот, туку стручниот колегиум на здравствената установа, и тоа за секое огласено работно место посебно. Се вели во објаснувањето на причините поради кои се потребни законските измени. Манипулации, политички, роднински и пријателски врски редовно има и при вработување на младите лекари. Од сега, доколку се пријават на оглас за вработување, имаат приоритет и во тој случај не се спроведува постапка за селекција на кандидат, туку тие приоритетно се вработуваат во јавната здравствена установа, се наведува во предлог измените. Во делот на специјализациите има потреба од прецизирање на начинот на распределба на средствата кои специјализантите, односно субспецијализантите, ги плаќаат на високообразовните установи. Со оглед на појавата, специјализациите кои се плаќаат со лични средства да не ги следат реалните потреби, се предвидува владата да донесува програма со која ќе се определи бројот на специјализации, односно субспецијализации, соодветно на потребите во државата. Се прецизира во предлогот. Важна измена е и можноста здравствен соработник да побара да го продолжи вработувањето најмногу до 67 годишна возраст. Од друга страна, поради недостиг на искусни кадри од одредени специјалности и искористување на стекнатата стручност на докторите на медицина, специјалисти, односно субспецијалисти, се предлага можноста истите од навршување на 67 години до навршување на 70 години возраст со договор да бидат ангажирани во здравствени установи и да ја задржат пензијата, се наведува во предлог измените.